Штип го започна одбележувањето на 40. Прва од низата активности беше еко-квиз, во кој беа вклучени основци од училиштата во Штип и Карбинци. Денес, по тој повод, сме во Мултимедијалниот центар Киро Глигоров, каде што се одржа квиз, еколошки квиз. А на денешниот натпревар има вкупно пет тима од основните училишта од Штип, по четири ученика и еден тим од Основното училиште Страшо Пинчур од Карбинци. Победниците ќе ги знаете на хепенингот што ќе се одржи во Домот на млади. Домаќин училиште на натпреварот беше деветолетката Гоце Делчев од Штип. Го организираме под мотото 40 на враќање на традицијата, пролетта е радост, е потсетување на екологијата, што значи дека почнувајќи со пролетта ја славиме младоста, радоста, а воедно во склоп сето тоа на знаењето на учениците го склопивме во квизот, натпреварот на еколошки теми. Денешниот настан беше спој на пролетта, екологијата и традицијата. Јас ја претставувам пролетта, денеска ја славиме пролетта, од денеска почнува пролетта. А јас ја претставувам екологијата и сакам да кажам дека сите треба да имаме еколошка свест и да се трудиме да живееме во чиста и здрава животна средина. Јас ја претставувам традицијата која е поврзана со Штипскиот исор и која треба да ја негуваме. Ваквиот и слични настани во иднина ќе имаат поддршка од локалната самоуправа. Иако оваа манифестација има натпреварувачки карактер, она што сакам да го потенцирам е дека ова е натпревар во кој никој не губи. Сите се победници и тоа, мислам, треба да се потенцира и самите учесници да го знаат, бидејќи не само што тие победуваат, туку и сите ние кои што им даваме поддршка и кои што учествуваме во оваа манифестација како гледачи. Веќе утре ќе се одржи литературно читање во Универзитетската библиотека Гоце Делчев.